Што значи за училиштето овој настан денешен? Овој настан за училиштето е еден настан да се одбележи престојниот празник Прочка. Всушност организиравме ние два настани кои што истовремено се одвиваат. Едниот е работилница за изработка на плакат за Прочка, по повод Прочка. Тоа го работат ученици од 9-то одделение, ги поканивме со нивните наставници од основните училишта. А оваа работилница е исто така по повод Прочка, каде што во соработка со Сдруженијето на пензионери, пензионерките се оdzваа, значи имаме долгогодишна соработка со нив. И заедно со наши ученици и ученици од 9-то одделение подготвуваат кора, сукано, тегнато, нели, по повод Прочка, утрешниот ден сабота, кој што ние традиционално го знаеме како умрело дете за кора. Го направивме денес во петок заради тоа што нашите ученици во сабота и недела не учат, така што да ги вклучиме и нив и 9-то одделенците. Го направивме денес во петок и ќе поставиме еден штанд пред театарот во 12:30 часот денеска, каде што овие работи што ги подготвија нашите ученици заедно со пензионерките ги се продаваат за символична цена, кои што средства ќе одат во хуманитарни цели, значи. Ја спомнавте директоре баклавата традиционално. Да, традиционалната баклава исто, значи покрај суканото и традиционалната баклава исто. Баклавата ја направија нашите ученици пред 2 дена, но денеска исто се прави дел од тоа се прави и денеска. Нели баклавата треба малку да отстои, затоа за да биде спремна за денес во средата ја подготвија. И исто така ќе може и баклавата традиционална да се проба, да се купи на штандот. Повелете, значи сите дојдеме да го одбележиме денот, а воедно и нашите ученици да се дружат со 9 одделенците, со постарите генерации, па да научат нешто и од нив, бидејќи тие се навистина спремни, искусни. Во подготовка на вашите производи денеска, кои ученици учествуваат од вашите? Учениците од угостителско-туристичката струка учествуваа и 9 одделенците кои што дојдоа, значи ги вклучивме да се замешаат малци они. Сега не се толку спремни, меѓутоа интересно им е да се замешаат. Има ли таленти помеѓу 9 одделенците кои што ќе може да ќе бидат ваши ученици? Има секако и претходните години, затоа сме ги вклучувале и имаме, значи, навистина дечиња кои што имаат желба, имаат мотив, сакаат. Колку материјал е потрошено и кој го финансира? Училиштето го финансираше материјалот, различно, околу 10 килограми брашно, урда, тиква, имавме, значи, за и нешто и посно се направи. Понатаму за баклавата потрошивме околу, само да се сетам, 12 пакетчиња, тоа се 6 килограми кори, ореви. Да, шеќер доста за шербетот и така. Зашто ќе бидат наменети средствата? Средствата, како и секоја година, моментално немаме конкретен случај и подобро и да немаме. Претходни години сме имале конкретни случаи каде што навистина имало потреба за некои наши ученици, но ланската година, така и оваа година, одредивме да помогнеме на дечиња наши ученици кои што се социјално равливи категории. И следи на некој од нив матурска забава, така се случи лани, што помогнавме со купување на облека, плаќање на матурската вечера, менито и фотографирањето и така натаму. Ќе видиме, значи, ова година, значи, ќе биде нешто слично, каде што има потреба, ќе помогнеме на наши ученици.